и ја осудувам таквата воинствена и распалувачка, таквиот воинствен и распалувачки говор, кој што особено негативно се одразува врз младите, додека таа седи во удобната фотелја на Телеком со огромна плата, незината реторика може да ги распали младите, но благодарение на едно општество за сите, проект кој што упорно го туркаше оваа влада, и посебно ми е драго проект кој што го прифати ВМРО-ДПМН како Македонија за сите луѓе, тоа во суштина од прилика е истиот проект. Сега Македонија заплови во едни мирни меѓуетнички води,